Пред да се отворат джамиите во земјава се прави нивна дезинфекција. Една од нив е и джамијата Исабек во Скопје. Аджи Джевахир Јахију, 30 години, поред се грижи за оваа джамија. Тој почна со очистење на джамијата. Секој кој ќе влегува во неа, ќе треба да ги дезинфицира рацете и да држи растојание додека ги врши верските обреди. Чичко Джевахир вели дека им недостасува атмосферата за време на Рамазан во джамијата. Малку без ќеив, бидејќи се молевме дома поради тоа што се забранија джамиите со наредба од владата ИВЗ. Со Божја волја се наближија деновите, сега се ближат последните денови кога ќе се молиме во джамија. Како до сега што одржувавме ред, така и од сега. Бројот на верници внатре во джамиите ќе се редуцира, а ќе се користат терасите и дворовите во нив за молитва. Верниците ќе можат да земат абдес дома, бидејќи чешмите и тоалетите ќе се затворат. Се препорачува секој граѓанин со себе да носи и килимче. Ќе бараме од верниците и кога ќе одат во джамија да носат килимче, да ги дезинфицираат раците и да не се поздравуваат. Периодот на престој во джамиите да биде што пократок, 5 до 10 минути, и да излезат од джамијата толку колку што им треба да ја завршат верската обврска, но и носењето маски. Во меѓувреме, Бујар Османи од Струга испрати порака дека владата не може да забрани отворање на джамиите и дека таа одлука ја носи ИВЗ. Вице-премиерот молчеше додека оџата пееше езан. Ако може само малце да направиме пауза заради езанот. Не можеме да се противиме на одлуката што ја носи ИВЗ. Тоа што можеме да направиме е да побараме од нив да се преземат сите мерки за заштита на луѓето. Најавено е дека дезинфекцијата на джамиите ќе се прави по секоја молитва, ќе се делат летоци и упатство како да се однесуваат верниците во неа.